Да, ќе потсетиме уште. Видам колку имаат прилика, еве горе долу нешто се гледа, меѓутоа ќе видите и од широкиот кадар имаме џиновски новогодишни честитки. Добро ти оди. Нели? Мене оваа ми е омилена. Сите се омилени, јас мислам дека гледачите има да уживаат во овие креации и дизајни. Меѓу другото, само да потсетиме дека пред малку го погледнавте и Стефанатор, секој петок е еден од најпознатите, најголеми звезди на YouTube сцената. Стефан Рашко и Стефанатор секој петок со нова епизода во 90 секунди и драго нешто оваа недела повторно ќе имаме изненадување, нема да откриваме. Дали знаеш дека сите овие честитки се направени од рециклирани материјали? Ова не знаев. Ете, ќе дознаеме денеска, ќе дознаат и нашите гледачи. Впрочем, најавуваме една голема аукција која што ќе се случува овој петок. Деталите ќе ни ги откријат нашите гости кои што на наше големо задоволство утринава ни допацуваа од Крива паланка. Како е во Крива паланка? Се гледа утринска? Се гледа. Добри, вие што ќе кажете? Јас би рекол дека најдобрата и најубавата и најведрите водители ја водат утринската програма на Телма. Пала ви многу од срце и многу ни е драго што еве вака ќе си ја споделиме таа убава енергија. Чисто за гледачите, господинот во црвено, господинот Добри Јовевски, до мене Марица Николовска, инаку директорка на основното училиште Илинден во Крива паланка и помеѓу нив младата Лора Петкова. Добре, само да прашавме дали со снегот добро пристигнавте, се беше во ред? Да, во ред. Да ги успокоиме нека друго гледачите, бидејќи сигурно ќе патуваат. Одлично. Ајде, ќе најавиме нешто што ќе се случува овој петок. Една голема аукција на џиновски новогодишни честитки изработени од рециклиран материјал. Многу убави работи сте соединиле со да речам се со една иста цел и правите една убава мисија. Тука имаме и многу голем број на мали посетни кои што ќе ги покажуваме во текот на емисијата. Меѓутоа пред се од каде идејата да направите во пресрет на празниците токму еден ваков настан? Прво вака пред се би сакала прво да упатам еден голем поздрав до вас и до сите гледачи на Телма телевизија. Благодариме. Навистина емисијата ви е прекрасна, почестени сме што еве дојдовме да бидеме ваши гости. Ние уште попочесни дека ви имаме, навистина е така. Е така. Белиме идејата. Ова е нешто што не во училиштето не е нешто ново, бидејќи минатата година исто така имавме една убава, прекрасна да речам идеја, кога китевме една новогодишна елка со парички. И тогаш тоа беше доста интересно, така да и оваа година иницијативата произлезе од наставниците, од учениците, од сите, значи од целиот колектив, се вклучија во оваа активност и рековме ајде ќе направиме нешто што ќе биде интересно, нешто невообичаено. А зошто рециклиран материјал? Нели се велиме науката, техниката одат се некако напред, се извитоперено да речеме на некој начин во оваа наша убава земја и рековме ајде ќе направиме нешто од рециклиран материјал. Така да во тоа нешто ги вклучивме пред се учениците, кои што сите на некој начин беа вклучени. За да собереме, еве Добри може да ме исправи ако не сум во право, околу 400 шишиња пластични од пелистерка, да направиме една прекрасна новогодишна елка која што го краси нашиот училишен хол. И тогаш еве и овие. Има многу поголема магија, госпоѓа Марица, од колку никогаш и елка обична коке. Бидејќи тука имаме и креативност, и љубов, исплотаност меѓу другото. Така, со оние шишиња пластични, па оние шишарки кои што ги собраа децата наместо лампиони. И сега навистина во холот имаме една друга елка, но ова е навистина прекрасна. Така. Буран, прва година поред си дел од сите овие случувања или со оглед на тоа што во моментов си 9-то одделение, годините наназад постојано си дел од сето ова? Покрај училишната заедница ние учествуваме во различни активности во нашето училиште и еве добивме прилика да учествуваме во оваа акција која што во моментот се изведува во неа. Јас сум како еден представник кој што ќе се погрижи за сите во таа училишна заедница да бидат организирани. Тешко ли е да ги собереш другарчињата? Менаџирање целосно на целова акција. Или со радост прифаќа? Не, тие сакаат. Тие со љубов се до тоа го прават и овие честитки се направени со љубов за да дојдат до срцата на другите, да ги освојат, да покажат дека со нивните мали детски срца може да стигнат и да направат нешто за една друга голема личност. Одлично. Добри. Колку убаво сте ги научиле децата. прекрасен. Некој сум професор по македонски јазик. Вистински ментор за цело животот. Добри, како да ви едноставно немаме начин како да заблагодариме што донесовте оваа празнична магија. Ке се сложите сите дека во последно време ние имавме по последниот период и да недови на психологија, кажуваат психолозите за жал фрапантна бројката колку младите денес поминуваат секојдневно по 6 часа на социјалните медиуми, на гаджетите, телефоните. И забораваме на нешто што не правело во минатото срекно. Јас денес се уште се радам, баш како мало дете, верувам дека ќе се сложат гледачите, кога ќе добиеме новогодишна честитка, својрачен подпис, посакано како што треба и ќе пристигне на своја адрес. Ова е некако, мислам, ми го враќате тој ретро момент и дух, бидејќи и минатата година кампања имавме ние, утринците, голем дел од гледачите ни праќаат токму новогодишни честитки, па не вративте во тие мигови. Така. Јас само ќе кажам дека за големите празници треба да направиме големи работи. Големите работи ги правиме со голема љубов во нашата професија и за да ги направиме големите честитки и големите желби да ги напишеме, затоа избравме да направиме и џиновски честитки по овој повод. Празниците се момент кога ние, наставниците, може да се доближиме до учениците, да се работуваме на еден друг начин и да ги пуштиме само учениците малку по-спонтано, по-опуштено, по-релаксирано, само иницијативно да дизајнираат, да креираат. Јас како наставник верувам во креативното образование, верувам во креативноста на учениците и сето тоа може да се забележи, да се види преку оваа активност што ја спроведовме во нашето училиште. Како што кажа и директорката, иницијативата и идејата можеби појде од нас, наставниците, но благодарение на добрата координираност и менаџирање од страна на директорката, на наставниците неселично се заложивме за да направиме едноставно за овие новогодишни празници учениците да уживаат. Јасно е. Ги зедовме овие рециклирани материјали затоа што на тој начин и да се доближиме до природата, да ја заштитиме природата, од друг аспект учениците да погледат кон нивното опкружување, кон нашето опкружување и на недиректен начин, на индиректен начин да влееме и да внесеме друга енергија кај учениците и друг начин на гледање како во одење на училиште, како совладување на содржините и совладување на наставните цели кои што ни се во програмата, но едноставно да го сакат училиштето и да уживаат во сето она што тие го прават и работат во училиштето. Јас само ќе напоменам дека за целокупната оваа активност ние имавме и општествено одговорни компании кои што ни излегува во пресец. Тоа исто го зборувавме дека компаниите треба навистина да ја покажат таа своја карактеристика, сите треба да бидат општествено одговорни. Овие материјали се нивни отпадоци, а на нас ни завршија многу убава креативна работа. Супер шус, Интерпал, книжарницата Феникс, да, супер шус. Браво, да. Како добра кожа може да биде добар лампион. Да, јас само ќе покажам дека имавме специјално подготвена работилница со представниците од Централна кооперативна банка, изработувавме и честитки кои што се со монетички, бидејќи за банката и во моментот тече изложбата од вака изработени честитки од учениците во нашето училиште. Добри, што ќе се случува во петок? Како ви е предвидена целата акција? Кој секој може да учествува, бидејќи станува збор нели за аукција и потоа што со собраните средства. Така, за да дојдеме до петок ние моравме да поминеме еден подолг временски период во добра подготовка, организација и повторно ќе кажам и да ги поздравам сите колеги кои што несебично се заложија се тоа да го спакуваме и бидејќи работевме на дел по дел од сите активности за да учениците, сите гости и посетители во петок ја видат големата слика која што ние ја дизајниравме дел по дел. Од изработка на џиновските честитки, од изработка на малите честитки, од изработка на огромната новогодишна елка и тоа ќе напоменам во соработка со ученичката заедница ги мотивиравме и мобилизиравме сите ученици од 1 до 9 одделение да донесат сите по едно шише од дома зелено и по една шишарка за да го вградиме во новогодишната елка, а на тој начин се чувствува дека е вградено нивното знаење, нивната припадност во тоа училиште за да вложуваат многу повеќе енергија, знаење и на тој начин ние ја градиме љубовта кај нив, ги потикнуваме емоциите. Колку е било потребно дома да разговараат во семејството дека нешто ќе се случува во училиштето. И сега на 21-ви е закажана големата аукција која ќе биде во нашето училиште, во холот, каде што се надевам дека ќе уживаме сите, бидејќи за да дојдеме до аукцијата вложивме многу љубов, многу труд, многу енергија и многу емоции. Што ќе биде само со оние средства кои што ќе се соберат? Ние дозволивме на представниците од ученичката заедница тие да одлучат зошто ќе ги наменат средствата. Ние правиме активности од фаундрейзинг програма за да собереме одредена сума на средства. Можеби тие ќе ги наменат за потребите нивни активности во училиштето, можеби за некоја филантропска активност. И на тој начин ние кај учениците вградуваме предприемничко чувство да уште на рана возраст, што е многу важно. Да знаат дека од материјали кои што се за рециклирање или кои што во некоја фирма или компанија се за отпад, да, можеме нешто да направиме креативно и да продадеме и да заработиме со средствата. Добра ви емисијата. Марица, имате племенита професија? Бога ми да. Да, колку е предизвик да ги научите децата на вистинските вредности? Бидејќи еве ова е еден мал дел од големиот спектар на работи кои што или како да кажам на морални вредности кои што луѓето треба да ги гаат во животот, меѓутоа за жал спомени Марко со тие социјални медиуми некако се изместија одамна вредностите, вистинските вредности. Да, се создава таа некоја компетиција помеѓу луѓето, сајбербулингот сигурно ќе се сложи и Лора. На овој начин инклузија правиме, социализација, другаризација, што е многу неопходно за ова брзо живење. Да, така убаво рековте. Навистина, нашата професија е благородна професија. И да работиш како просветен работник, пред се треба да си ја сакаш професијата. Значи, јас веќе сум една од оние кои што долго години сум во образованието. Многу генерации помина, што велам, преку мене. И навистина, кога ќе се вратам на назад, велам, навистина успеавме и сме горди, кога на улица ќе ме сретне, нели, наш ученик, кој што денеска е голем човек, така. И пред се и на учениците тоа сум го велела. Треба да учиме, но треба не само учењето, туку треба да знаеме како да се справиме во животот. Навистина, треба да произведеме луѓе, кои што еден ден ќе бидат достојни за почит. Јас честопати ја употребувам оваа изрека. И еве како што рековте на почетокот, не е само училиштето да дојдат, да научат нешто и да си одат дома, да ги земат книгите, пак да повторуваат. Значи, ова нешто што го направивме пред се за учениците. Тука се гледа и она сплотеност. Она едноставно другарство, што можам да кажам, владе и помеѓу учениците и со наставниците. Значи, да не постојат оние бариери. Ово е наставник, јас сум ученик. Значи, сите заеднички да направиме нешто и навистина се радуваат. Еве, едноставно, еве Лора е тука, сите ученици едноставно едва и чекаат да дојде петок, да видат каква ќе биде оваа активност. И како што рековте и пред малку, еве Добри кажа, учениците се тие кои што ќе одлучат што со собраните средства. Ние минатата година, кога ви спомнав, кога имавме она китење на новогодишна елка, парите што ги собравме, ги наменивме како дел во средствата и купивме еден голем фотокопир, кој што е за потребите на училиштето, и на учениците, и на наставниците. Неопходно. Лора, кој знае колка вава возбуда во пресред на овој ден? Да, преголема возбуда. Всушност, таа трема во мене јас нема, бидејќи јас се чувствувам како дел од едно големо семејство во нашето училиште и знам дека и другите ученици со тоа го чувствуваат и сакаат да придонесат до него. Ти представуваш еден куриозитет токму во општеството. Биди необична, биди едноставно лидер на оваа среќа. Се надевам дека се повеќе и повеќе ќе имаме вакви приказни кои што ќе доаѓаат токму од вашето училиште. И продолжи да ја шириш мисијата и кога ќе поминеш, односно преминеш веќе нели до година во средношколските клупи, бидејќи нели сега си 9-то оделение, така што се надевам дека таа убава филантропска енергија ќе денеш и понатаму. Беше чест да ви имаме. Поздрав до Крива Паланка и ве чекаме секако следната година со уште поуспешни приказници и посакаме уште сега убави, пријатни празнични мигови. Среќа да ви посакаме. Благодариме на вас. И еве сакаме да искористиме нели приликава, можеби да бидеме едни од оние кои што и веќе ви ја честитаме новата година. Тамам, уште сега да ви посакаме пред се здравје, многу љубов и убавини во животот. И овие наши прекрасни честитки кои што ги донесовме, еве да бидат дел од убавината во ова ваше студио. И верувате дека сте. Ќе биде да види. Целата оваа енергија која што ни ја донесовте е незаминлива. Ви благодариме многу. Добри, благодариме за повикот кој што го добивме од твоја страна, што си иницијатор за вакви убави работи, да бидат, односно секогаш велиме дека заслужуваат ваквите настани минути во телевизискиот етер, а ние сме секогаш поддржувачи на убави работи. Ви благодариме. Потетувате дека треба да бидеме луѓе. Толку. Да. Ете така. Нема да ви одземе многу време. Наместо да купите, можете да си направите честитка, да си од рециклирани материјали. Верувајте дека се што може да заврши во отпад, вие можете да му дадете нов живот или да го пренамените. Апсолутно. Ова беше твојата милена? Па сега веќе имам повеќе омилени. Да. Ви благодариме многу и да се гледаме за убави работи во новата година. Ви благодариме на вас.